Почитувани гледачи, добар ден од мене и од новите 6 надпреварувачи. Повторно на телевизија Телма, 180 степени, FJ Кулинарското училиште. Јас сум Филип Чаловски, вашиот домаќин и заедно со тимот на FJ Кулинарското училиште. Денеска ќе ви приредиме уште еден гладиаторски надпревар на истата тема, а тоа е, некој да погоди, макало и тресена пастрмка. Првите 6 надпреварувачи искрено не воодушевија. Неколку од нив успеа да направат перфектно макало, некој негде потфрлја, меѓутоа оваа емисија има за цел да ве научи, да ве забавува, па и да ве растачи. Емилија добре ни дојде, Снежана, Лука, Лидија, Дејан и Ана со мене денеска и стручен тим кој што сум многу возбуден што е со нас денеска во FJ Кулинарското училиште, што накратко ќе ви го најавам. Меѓутоа, пред тоа, правилата уште еднаш, ви оценуваме по неколку позиции. Прва и најважна, вкусот. Очекуваме вкусна пастрмка, ќе ви објасниме. Имате менторство од голем стручњак во оваа област, човек што направи едно култно место каде што се јаде макало на тони и се јаде нормално у Охрид, што друго ако не е чорба. Така да организираноста, чистотата, креацијата, креативноста, презентацијата и сервирањето се некои од главните атрибути по кои што ќе бидете оценувани. Така да ви посакувам среќа, успех на сите. Дали сте спремни? Да. Драго ми е, јас накратко ќе го најавам нашето жири оваа вечер. И како што ви ветив, со нас вечерва човекот кој што ме научи да го правам охридското макало, Димитар Арнаудовски. Еден аплауз за момент. Златко Таневски, најстрогиот меѓу нас. Аплауз земувам. Дали сме спремни да ги слушнете насоките и советите од човекот лично, кој што има направено, Диме, ќе речеме во тони дека имаш направено макало, ама ти ќе си кажеш и сам. Моментално работи за групацијата на Вегера, али Охрид е негов роден град и ја познава таа гастрономија од областа, како што вие си познавате домашните кујни. Супер подготвени суровини и супер советник и експерт за макало. Дали ви можеле посакате нешто повеќе? Околу тресената пастрмка јас ќе кажам збор 2, а сега ќе му остапам на Диме да ви каже главните насоки кај треба да внимавате за да дојдете до супериорен производ. Значи, околу макалото, јас сум повеќе за према макалото. Значи вака, најважно ви е да имате точни намирници, количините, температурите, ќе ви ги објасниме подоцна во текот и на самата работа. Кои ни се главни намирници за да добиете перфектно макало? Лук, кој ќе го исчистите нормално, пожелно е да не е изртен. Значи имаме една многу, како да ја кажеме, финта тука. Значи, цака, каде што ако е изртено самото чешње, тоа ја губиме структурата на самото макало. Или ќе ја смени бојата према зелено со тек на време. Иначе лукот макало може да стои до 2 месеци во фрижидер без никаков проблем. Значи имаме лимон, сол и масло. Додаваме многу малку вода, во точен период ќе ви објаснам во текот на работата кога да ја додадете водата за да добиете перфектно макало. Значи имаме 2 прашања во тек на вашата подготовка. Користете ги. Јас за тресената пастрмка ќе кажам, само име ви кажува. Перфектно испечена е, тоа може ми по самото око да го забележиме. Не мора да ја истресете од месото, меѓутоа убаво сакаме да се чисти, не сакаме коска во пастрмката. Пастрмката треба да ги содржи следните компоненти. Месото од рибата, икрата да биде идеално подготвена, значи не сакаме жива,
меѓутоа не сакаме ни икра со текстура на сачма, кој што би рекол Благоја Гадафи. Сакаме кромит, отприлike 10 до 20%, сепак да доминира месо од пастрмката. Кромидот можете да го запржите, можете да го ставите сиров, можете малку да го посолите, да ставите шекер, да му се одземе оштрината, тоа оставаме на вас, ова се насоки. Нормално лимон, макдонос и во некои варијанти натресена пастрмка во Охридско-Струшкиот регион има и сува пиперка со слушна, од дима дека става. Така да тоа ви е дозволено као компонент. И нормално сите варијации на сува пиперка, меѓутоа не подалеку од тие вкусови. Спремен сум за ова денешна емисија. Осеќам дека судиите ни припремаат нешто доста интересно и се осеќам многу добро и имам верба во моите способности за ден. Дали се разбравме? Дали имате прашања? 35 минути им почнуваат сега! Денес сум најрелаксирана за разлика од претходните епизоди. И така некако се опуштив и едноставно сакам само да се забавувам и повторно да ми се погоди нека прекрасна екипа. Да не забораваме да се заблагодариме на спонзорите, да ги споменеме Рамстор, голема благодарност, Президент, Братство, компанијата, да се заблагодариме, Хаус банка, голем поздрав до Хаус банка, Мак Петрол, Бинарија Камник, Перутнина и Витаминка. И нормално компанија Фортис како неизбежен дел на FG Кулинарското училиште. Една голема благодарност до Фортис и поздрав до целиот тим на Фортис. Како и да жене? На добар пат си, добро изгледа тоа, добро изгледа. Така, малку менувајте по движењата. Во претходната епизода ни беше гостин Благоја Гадафи, популарно наречен меѓу нас. И начавме некои теми, спомнавме некои култни ресторани во Охрид. Ама сега да те прашам тебе, што памтиш од Охрид вака, каде најпрво си пробал макало? Тоа не се сеќавам, првично дома сум пробал. Прво дома, а? Да. Кој беше мајсторот, мајката или бабата? Па во главно сите биле за со лукот сите сме работени. Значи дури и ние од деца сме го правеле тоа. Со аван, со толчинг или блендер? Првично со толчинг беше. Да. Е сега нормално со нова технологија се добива малце и поинаква текстура на самиот лук. Ама ти си ми кажал дека и твојот дедо исто е на легенда во кулинарскиот свет. Тој беше еден од управителите на таа огромна структура на Палас. Значи во различни објекти, во различен период. Беше еден од управителите. Да.
Ќе светне ли палас пак вака? Што ви кажа? Се надеваме, тоа е некој Жалосно е она да жалосно, да. во центарот на Охрид тој објект да стои така како хорор Жалосно. филм напуштен. Влагам со најпозитивна енергија да научиме пред се од професионалци и да стекнеме некои вештини во иднина. Пред се ќе научиме од најдобрите, а ќе бидеме и најстрекни ако го впиеме тоа што ќе ни го пренесат. А како ќе се осеќам, се зависи од времето, дали ќе врне или ќе биде сончево. Диме, имам уште едно прашање што ми текна. Дали секој ресторан, да кажеме вака, во Охрид си прави свое макало или Во главно да. во главно прави? Иако во Охрид има веќе така ентузијасти кои отворија и фирми и прават макало Да. во големи количини за продажба и така. Да. Ама секој ресторан си прави сопствено макало. И да одиш од ресторан во ресторан, ќе приметиш дека секде е различно. Аха, секој Многу си има- ретко, да. Секој готвач си има некоја своја поента каде го дода. Едно Некој е во по- Радош да по- видов нешто многу интересно. Морам да споделам вака со тебе, не сме се виделе. 3 варијанти на макала. Едното беше бело, класично. Второто мислам дека беше со кари. И третото мислам дека беше, дали беше црвен пипер или не се сеќавам сега, али беше црвен. Да. Знаеш. Така да, Ќе модернистички малце да се ако, супер, Да, да, ги да. поддржувам тие работи, значи концептот на Така. макало кај нас, можеме да кажеме дека и ова е еден тип на макало. да. Многу макало имаме и од ние зимски со помпири, со суви пиперки, Точно, со точно, да, точно. Со граф, со леќа, со град, со наут. да. Идеме, види го, лука традиција, браво. Аванче. Значи, внимавајте, има време доволно, внимавајте. Се уште мислам дека ќе бидеме насочени кон традиционална македонска исхрана, некој главно јадење бидејќи преходните емисии снимаме пред јадење, така да спремен сум и мислам дека ќе го направиме доброто за денес. Значи, ви реков, индукциите ве молам да опочитуваме тоа максимум до одредена температура прејаки се. Жане, ми се свиѓа контролата твоја на температура. Да. Да не врие многу има контрола. Пробувајте. И не заборавајте од обуката на Гоце, што ви кажа секогаш ножевите, држете ги оштри. Многу е битно кромидот да биде исто фино исецкан. Тоа можете само со супер оштар нож. Тоа ќе остане на тебе, доволно ти кажав, доволно ви кажав. Не повторувам веќе. И да напреше музија. Имате време, без паника. Како рековме, канџа. Не ги изложувај прстите, нема се повредиш. Сецкете у канџа, формација, раката со криени прстите. А дали мислиш дека Охридскава понуда е задоволителна вака односна гастрономија? Што би Ако додал вака според тебе? зборуваме за она традиционална кујна, традиционални рецептури, Да. можам да слободно да кажам дека е бедна. Значи, многу малку ресторани држат таа стрикно само традиционална охридска гастрономија. Многу се оди на збогатени, многу менијата огромни, значи што е и многу тешко за одржување. Да, се слагам дека најпрво би требало да воспоставиме стандард на нашите традиционални ресторани, па после да одиме со иновации, со новитети, со... Се слагам, например, добро, али во секој случај можам да кажам дека на ривиерата Струга исто,
Друга е доста задржуваат нешто таа традиција, почуваат некои луѓе да стануваат свесни колку многу скокаме, правиме квантни скокови, сакаме одма да влеземе во концепти кои што се брзи, минливи, кои што никогаш нема да останат дел од нашата секојдневна диета. Најпрво е она генетика, ние што сме што гадали нашите предци, ќе одиме и ние. Генерално. Најважна работа е од каде потекнуваш таква храна да јадиш. Локални намирници, локална храна. Тремата секогаш постои. Можеби сум за нијанса поопуштена од претходните епизоди. Денеска со оглед на тоа времето какво ни е надвор, сме сите поспани. Кога дојдовме во емисија, малце така имаше вкус, мирис на лук. Тоа ни го симиње притисокот и не знам како ќе биде со емисијата. Така е, пробувајте, Ана, супер. Пробувајте кај ви оди секој вкусовите, ако ви се допаѓа на вас, ќе ни се допаѓа и на нас. Многу едноставно. Значи, Така, пробувајте. така е. Не за џаби имате овде лажички, дегустациони. Ова сакав да спомнам, што заборавивме со Благоја да го спомнеме. Традиционалната, да речеме, сервирана пастрмка тресена, се сервирала така, рибата се отвара внимателно, па се враќа месото извадено од коска, заедно со смесата од икра, се враќа заедно во рибата. Во кожата, значи затоа се зачувува онај дел од кожата. Тоа е она традиционално. Кога ќе ја сервираат, пак да ја гледаш како цела пастрмка. За мене тоа супер гламурозно е, особено кога имало капиталци, тоа е... И тоа е со многу внимавање во самата термичка обработка на рибата, да не се оштетува кожата многу, а внатре да е скувана, да може да излезе месото, така да... Супер гламурозно. Како би изгледала таква една на шведска маса, како лавна, како скулптура. Знаеш, главна и одговорна за гламурот на шведската маса. Тресена. Посигурно се чувствувам можеби во делот со сервирањето, затоа што при припремањето на храна ми фали малце подобра организација во просторот, на масата, со состојките и во мојата глава. Се надевам, тоа го сметам како предизвик, се надевам дека ќе го надминам. Само да зачинуваш, мешаш и сервираш. Пазиш, зрело е блендерот. Многу ти е веројатно во Макдоналдс Зрело, да, страна. многу е зрело. Само без маснотија. Од лукот, Па да го додадам после? Многу е врело веќе, касувади малце, значи почни наново. Стави со пажливо, малку масло повеќе. свак лимон и зејтин, само сол не мора, пошто тука имаш. И ова ќе го додадеш. преврело е ова, вишите скршена емулзијата бидејќи многу врела. Чела на малина блендеров е жежот. Најдобро ако има време, Сега во овој случај со 2-3 чешини на лук на ново, да се а ова да го користиш како масло. Тај да сервирање имаш? Тој? најдоброто. Нек се овади малку. Тоа е чарата. Жане искористи еден џокер. Малци помогнавме, слободно користете, не имате два пати да не повикате. Враќа назад, отлично. Правилата на игра ги знаете сите. Сум право, пак со тие 2 кило ги користиш на студиите. Ема, ти што би отворила во Охрид да добиеш 1 милион денари? Па нешто така полуксузно. Дом Периньон. Тоа ми се сија полуксузно, а? Па добро. Нешто полуксузно, нешто ново, нешто невидено. Можеме да отвориме со 1 милион, а? Можеме. Ме многу баш место за луксус со 1 милион. Па не мора нешто големо да е, нешто мало. Па добро што иде, да, може нешто мало, да. Ја мислам дека недостасува некој е така. Ја би отворил со 1 милион пржилница за плашици и неколку варијанти на макал. И пиво, точено, па и шприца така. Тоа е мојата една Добро. замисла.
Дали сме сите веќе спремни за сервирање? Имате уште помалку од 9 минути. Не го фаќам. Не го фаќам. Станиците чисти. Рибата без коски. Макалото да не биде прејако. Двајца од вас одат во елиминацијската епизода, кај што се напреаруваат во мистериозниот челендж, да го наречеме, предизвик, кој што ќе биде исто многу неинтересна тема. Се уште не бегаме од нашата традиционална кујна, мораме цврсто да ја усовршиме нашата традиционална кујна, за да скокнеме на некој од светските Загрева кујни. доста и откриението ти го отпушта. Дали користите кожа од риба? Дали јадете кожа од риба? Да. Ана, јадеш кожа од риба? Лука, јадеш кожа од риба? Лиде, јадеш Јадам, кожа? Јадеш? И Дејан, кожа од риба јадеш? А? Така е. Диме, јадеш ти кожа? Ја обожавам. Да. Кожа, секогаш од децава, јас сум кој што ја... Да. Како Кирби сум добар. На кожа. Тањерот сакаме да биде убаво чист, значи не сакаме масен тањер, ве молам. Масен тањер веќе на судите, не сакам да им послужите. Кажавме, сакаш да користиш прашање? Да. Оставаме тоа више на тебе. У радост да кој ќе тресена пастрнка се е измеша. Меѓутоа, ја оставиш и на страна. Да. Остава простор за... Тоа е више избор твој. Не. Дали мислиш дека е зготвена икрата? Ама што кажавме? Не заборавете. Не рековме да биде проблем. Нема окото на рибата. Ете па. Кој слушал знае. Браво. Кој слушал знае. Не е доволно варен. Нема мал повеќе. Мало се Шо мало се. Денеска дојдов со трема, во неизвестност, не знаев што ќе се спреми, малку и паника со оглед на тоа што времето за готвење е ограничено на 30 на минути. Така да мене во суштина времето најмногу ми пречи и тоа ми додава плюс така како притисок. Ана, ти да добиеш 1 милион денари, што би отворил во Охрид? Ресторан за здрава храна. Дали сакате предизвик во следната епизода јагула? Дали сте спремале јагула? Никогаш. Никогаш. Не сме спремале. Многу би сакал. Тоа може за финале да го оставиш. Да. Јагулите кога ги има, би требало... Сега Како на беше денешно време сезонава ќе ги има, на ги има јагула? низ цела година, иначе мај месец. Сега Мај е овој месец, јагулата, така беше, мај. Да. Мај. Дали знаете јагулата каде оди да се мрести? Дали сте слушнале? Дали сте гледале филмот Патот на јагулата? Многу интересен филм, ако не сте го гледале, гледајте го. Е, тука више имаме нешто добро. Браво. Али толку макало, дали би посакала да изедете од сопруг лиде? Јас ќе му правам друштво. Па, добро. Кој ќе му најдам Добро сопруга? лиде, добро. Затоа немам сопруг. Океј. Ја бога ми толку макало, не знам колата дали ќе се ја најдам. Внимавајте на баланс, значи баланс. Избалансирано да биде. Уште 4 минути. 4 минути имаме. Како ни оди? Добро е. Више почуваме сервирање овде. Супер. Ана, идеме. Калат сервирање. Секојаш популарно. Било и ќе биде. А, Диме? Задоволен што ви кажам? Да. Нели? Да. Треба да ви даеме нов сеј на вие наши рецепти. И тоа пази, ова се све аматери. Диме, никош не е работа. Нити го осетиле притисокот кога те брка времето, кога треба да завршиш, знаеш. Дома сме сите опуштени, она по пижами, мајца,
Серијата што ја сакаме оди во позадина и си готвиш Али кога маркерот ќе почне да титка, кој ќе титне маркерот. Кога сте пријатели на газдата. Масава е многу битна, пријатели се на газдата. Тој притисок, сакам да го почувствувате малце на грб. Тоа е професионално готвење. Уште 3 минути. Внимавајте. Негде видов. Тоа за тие што сакаат кожа. Да. Кожата кога би имале време, би било идеално да е малце као чипс. Тоа е било идеално, меѓутоа за овој предизвик сосема доволно и само кожата биде на самата риба. Кожата е најполна со омега-3, така да би било глупаво да ја изфрлиме. Едноставно фрламе нешто што е ултра јадливо и хранливо. Диме, дали сакаш да одбројуваш? Или ти ја дајме честа? Не, ти денеска ти одбројуваш. Само да ви кажам дека и на најголемите професионалци се случува макалото да се скрши. Да, многу пати. Значи поради температурата, поради не некоја реколта на лук која не е баш за макало. Да. Значи што посув е лукот, тоа е по-квалитетно и по-добро. А јас сум многу горд што денеска во вториот предизвик више имаме 3 до 4 сериозни макала од прва. Супер. Злате, ќе одбројуваш ли или Диме да одбројува? Јас мислам да предадеме палка за гостинот. Палката ја мислам на нашиот гостин. Имате уште 1 минута. Чистете станици, чистете ѓубре, ајде. Ајде, бегам. Уште 30 секунди. Десет. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. На приручи, уште едно мало подсетување за хигиенската пракса. Како рековме, ракавица се носи кога храната оди за директна конзумација, тоест кај нас или кај гостинот, така да пастрмката нема веќе обработка термичка, беше печена, као таква и ја добивте, а повторно работевте без ракавици. Еден мал минус за сите. Али и еден голем плюс за сите што успеавте да постигнете во даденото време. Од многу од вашите креации сум презадоволен, али судискиот тим е тука, нека победи најдобриот. Емилија, Снежана и Јана, повелете, пред се ќе почнеме од Емилија. Повели Ема. Презентирајни на кратко. Фино изгледа. Макалото го оставив така. На другиот дел му додадов Макдоналдс малце. Макдоналдсот јас колку што знам го неутрализира малце вкусот, па може да има избор кој сака од едното, кој сака од другото. Рипчето има од згоре малце морска сол.
ќе ви ропне на забите. Па имав потешкотија, се соочив со потешкотија при припремата на макалото. Прв пат правам макало, такво. И јас тоа што си го припремам дома, го правам во блендер, во малце по, во подруги услови. Рипчето и така, икра прв пат приготвувам, прв пат допирам икра, прв пат вкусувам икра и мислам дека ќе ми биде и последен пат. Инаку не очекував дека ќе ми бидат високи оценките за јадењето. Фала и многу на судиите. Снежана, повели, презентирајте ни што имаме. Макалото се многу украсив малце со Макдоналдс, рибата оставив онака како што е, затоа што мислам дека има доволно некорација ученијата. Добро бе подготвена, но рибата не ми беше доволно чистена, макалото не успеав да го направам, затоа што и миксер малце ми утна, струјата ми престана, па поново правев макало и така, да. Тоа имаше забелешка комисијата. Макало не сум правила до сега, од ова макало, до овој вид на макало не сум правила до сега, прв пат ми е правење сега. За понатака мислам дека ќе успеам. Ана, повели. Моето е пастрмка тресена, измешана со кромиче сецкано и Макдоналдс, декорирано со икра и охридско макало по оригинален рецепт. Фала ти, ќе пробаме, фала ти. Денес предизвикот баш беше предизвик, до сега немам направено ниту икра, ниту макало, ниту ципка на тресена риба. Јас сум изненадена колку добро ги изготвив, ги спремив и ги декорирав. Да пробаме. Па најважното, јас сум техничка подготовка кај Ана. Иако поднесто макалото, убаво изгледа. Нели убаво изгледа? Значи, тоа е нешто што би сакал да го цениме, да се снајдеш и секоја грешка да претвориш во плюс. Имаме веќе во две варијанти. Така, интересно, ми се допаѓа. Интересно. Ајде да пробам. Ова е Крумиот кај сите ми е некако крумно сецкан сега, така? Да. Сложиш. Да продолжим малку. Можемо да зачиним. Да. Фали малце солост. Можемо малце да зачиним. Икрата е супер. И благодарам. Боготвењето.
се чувствувам посигурна. Декорирањето не се оптеретувам толку со декорација, повеќе сакам да биде убаво зготвено, здраво и вкусно. Одиме со новата тројка надпреварувачи. Лука, Дејан, Лидија. Злате, ќе почнеш? Лука, повели. Представи ја твојата креација. Денес ми припремив ресена пастрамка со маков лук, настреливите песто од Макдоналдс ореви и икра со карамелизиран шалот и икра приправена со ванилин шалот. Фала ти. Хала. Не сум уверен бев во сервирањето и додатоците што ги имав во чинијата. Мислам дека најголема грешка ми беше тоа што заборавив да ја зачинам рибата, но ќе научам од грешките и мислам дека ќе биде интересно понатаму. Дејан, повели. Представи ни што имаме тука. Денеска направивме традиционална тресена пастрамка со компир пропржен и макдоналдс од озгора. Во другиот сат има макало, традиционално по рецепт од вас, и икра со сол, крупна од озгора. Заедно. Добро, хала. Потешкиот бел беше па и макалото и икрата, се беше на некој свој начин тешко, меѓутоа со добри инструкции од професионалци се надевам полесно проедовме. И Лидија, повели. Повелата. Дрежливо. Јас се трудев да биде традиционален изгледот на декорацијата, а кожата од пастрмката ја оставив од озгора поради некои љубители на кожа, тука присутни. А до макалото ставив оревчиња, што мене лично многу ми одат со макалото, искрено. Така да, стандардно риба, икрата со лимонче малце и тоа е тоа. Благодариме, Лидија. Макалото ми беше најголем предизвик, меѓутоа за среќа одлично го направив за разлика од мајонезот минатиот пат. Така да баш сум среќна што прв пат правам макало и што ми излезе најдобро. Сакам риба и сакам да готвам, меѓутоа тресена пастрмка никогаш нити сум јадала, нити сум ја готвала пастрмката на овој начин. Така да интересно искуство и верувам дека ќе правам така. Кај ќе почнеме? Ајдеме од Лука почнеме, а? Да речеме порција бајзедене. Fine dining. Да, така. Со татко ми кој би бил на вечера, не би бил баш најсреќен. Ај, Злате. Добре зачините. Макалото изгледа добро. Макалото за пола саат, е? Многу коректно. Да. Ова беше Дејан. Многу коски. И така, не ви гледа така? Зошто? Слабо зачина рибата. Да, као шекер да има риба. Икра, да. Не е во точната. Макалото е одлично. Да, најдобро е сега. Не сум што нали, да?
Макалото добро и рибата на езичението. Као да сум кај тебе у Охрид. Тоа е тоа. Макало е тоа. Сега така. Композиција мислам дека солидна, меѓутоа за славави за добри 5 до 6 луѓе се моце. Тоа треба да се внимава. Али да пробаме пастранка. Али добро што она традиционално е сервирана. Да. Тоа е сузачување. Сите некако се плашите да зачините рибата. Значи, дали сте доручкувани? Не сте? Па кажете ги доручкував. Ја стварно не разбирам. 3 порции ми една зачинета. Као пастранката излегла од вода и сте ме посудили. Не поминала низ ваши раце. Поред, може да ги подигнете тенјирите. Сепак се задржувам на вкусовите, а за сервирање може да се најдат некои интересни идеи од интернет. Надприродачи, дали уживате во надприродането? Да. Тоа е битно. Сакам да видам кај вас желбата и за победа, ама и да уживате и во процесот. Тоа во нашата професија е многу битно. Бидејќи ќе ви донесе истата и победи, ќе ви донесе и порази, меѓутоа уживаме во процесот. Денеска видовме љубов во секој еден тањир, меѓутоа мораме да издвоиме најдобро, средно и најслабо. Некој ќе каже, ама моето вака, моето ова, сите ние веруваме дека нашето е најдобро, меѓутоа мора да станете самокритични за да напредувате и да си кажете, во ред, пробајте уште еднаш, пробајте и ќе видите дека секогаш може подобро. Дејан и Лидија ве молам пристапете. Првиот ќе почнам од Дејан. Ајде да дајме предност на дамата. Лиде се потруди, имаше најдобро макало. Немаме тука, сите сме едногласни. Најдобро макало, баш како да сме кај Диме во Гарден во минатото, каде што имам изедено многу од тоа макало. И сакам да ти кажам дека чинијата беше, премногу се случуваше на таа чинија, за една порција. Било каде да послужиме како индивидуална, таа ќе биде премногу, едноставно. Така да, внимавај на тоа, гледај композицијата, негде да застане. Кажи, ова е доволно, доста е, тука застанувам, ова ви го послужам. Кожата ни ја послужи рибата на тој традиционален начин, меѓутоа мора и љубов да се види во кожата. Кожата беше само така ставена, коските беа на неа, натри имаше неколку коски. Значи, внимавајте на секој детаљ, почнуваме се посериозно и посериозно. Рибата беше вкусна, меѓутоа пак недоволно зачинета. Океј? Судиите проценија дека моето макало е најдобро, иако прв пат го правам и секако самодовербата, иако дојдов без самодоверба за оваа емисија и со самоопуштено, сепак сум презадоволна. Дејан, ми се допаѓаше и очекував кога ќе пробам од твојата да бидеш победник. Меѓутоа, вие двајца сте некаде во средината, критериумите ги положивте, значи имавте солидни порции, секоја чест и вие денеска сте безбедни. Ви благодарам. Денеска ми беше предизвик целата припрема на риба и макало, па дури икра. Ме пофалија како за прв пат се правам, така да во принцип задоволен сум. Да, задоволен сум од проценката на студиите, во однос на припрема, во однос на јадење, во секој поглед професионалци без забелешка никаква. Емилија и Ана, денес и на двата сета видов дека имате мака малку со макалото, значи, али се справувате супер. Значи, многу ми се допадна она што кај Емилија имаше два начини на сервирање на макалото, значи додаваш нешто креативно плюс. За рибата, како и кај сите надпреварувачи, значи околу чистењето треба да внимавате. Али беше окей.
Беше зачинето пак не доволно, како што кажавме преска за сите, ама беше коректно и супер. Јас ви благодарам, мислам дека уживавте и вие. Сервирањето ми е дел кај што можам да се изразам креативно. Сакам да сервирам, да се шарам по чинијата, си уживам во тој дел. Имате најдобрите две порции од овие 16 преводачи. Аплауз. Макалото многу добро испадна, навистина. Се изненадив колку е вкусно. До сега немав ниту правено, ниту пробано охридско макало, така да овде научив и пробав. На мене останува да ги искоментирам Снежана и Лука повелете. И кај двајцата беше исто. Слабо зачинето, тоест премалку зачинето. Кај Снежана макалото, не знам и дали би се нарекло тоа макало, беше далеко од макало. А Лука, почитувам тоа што се потруди нешто да сервираш, но сепак беше премала порција, а сигурно и ти не си ја замислил доволно така, изгледаше како малку недовршена, лошо компонирана. Повеќе сакам да готвам, мислам, не се пронаѓам сервирање, сакам, обожавам да готвам. Денеска бевте најслаби. Најслаби по сите критериуми, некаде Лука подобар, некојаш Снежана подобра, одите во елиминационата епизода, ќе се надпреварувате по мистериозен предизвик, кој што ќе го дознаете во истиот момент. Јас само малку за Лука ќе додадам не секогаш идејата да се послужи нешто во модерен стил е добра идеја. Мора да биде кристално јасна во глава, визуализирана, како вика големиот Алан Дукас. Голем дел од работите ги готвам најпрво во мојата глава се готва. Што ми го замислиш, после тоа ја почнеш. Ништо од тоа што послужи во тањирот не зрачеше со идеја, со едноставно беше само премалце послужено истите елементи. Не видовме техника, запечен кромит, шалот, кој што не ни даде некој сигнал дека, не знам, не даде текстура, не даде крцкавост некоја, можда на бојата малку не влијаеше на вкусот, но не влијаеше на вкусот, не ти беше зачинета рибата, премала беше порцијата, тоа имаше 40 до 50 грама, таа е канапе веќе порција, ние сакаме индивидуална порција се движи од 80 па и до 120, па и до 150 грама, зависи која е тежината на јадењето. Подобро макало, секоја чест за макалото го погоди од прв пат. Малку сум обесхрабен, но знам дека денеска не испаднав поради некои техники мои, туку поради тоа што заборив да ја зачинам рибата, така да Велкин во елиминационата емисија ќе ми текне да ја зачинам храната. Кога е питање притисок, јас се осеќам лабав цело време, така да не ми е нешто проблем. Снежана, лоша вечер, ќе се сложиш лоша вечер, имаше некако ни беше назад со се, рибата ни ја послужи без љубов, така некако, како што беше, така ни ја послужи. Спремете се за елиминација, сакам да видам добар напред. Јас не се чувствувам обесхрабрено зашто сум во елиминација, затоа што јас сум секогаш позитивна. И мислам за наредните снимања ќе бидам се подобри. Истресовме добри пастрмки. Се слагате? Добри пастрмки истресовме. Вкусовиве, Диме, мислам дека те подсетија малце на твој крај. Да, малце не вратија назад. Една благодарност од мене и Злате, што ни беше гостин. Не можехме најме покомпетентен од тебе, човек што направил макало во тони, и да не зборам колку пастрмки ти поменале низ раце. И Злате, мислам дека и у Скопјево можеме негде тресена да ја ставиме на мени. Така? Па треба почнеме. Треба да почнеме да работиме на тоа да пополека да се врати тие вкусови и од Охрид да има мал пристап тука. Да се задржи традиционалниот начин на подготовка, битно и може да се... Еве, знам дека у Вегера ти имаш макало, така или веќе го имаш? Веќе го имам, ќе го имам и во иднина. Да. Злате, охридска пастрмка. Нека се заборави за некој период. Апел, ве молам, луѓе.
Тресена се прави и со добра пастрмка од рибник. Техниката е битна, тоа се уверивме. Љубовта е битна, тоа се уверивме. И намирниците. И намирниците. Ги добивте техниките, ги добивте насоките. Експериментирајте во вашите домашни кујни, да ги вратиме традиционалните рецепти во мода и да им порачаме на сите млади готвачи. Инспирирајте се од 180 степени, се гледаме во следна епизода. Поздрав!